Ja si nekoliko roditelji sam slučajno se načekav ovdje, obećam da si izavam i decata naše što ni studira na dvor, koji Amerika, koji Germanija, koji Bugarija, koji bilo poradi, ovo što možda i zanesim u domašen karantin, ko će izavim mene, razbirate? Така? Да си ги повлечиме. И таква информација имавме до сношти, по вечерта до 9 часов. Са бајле дојдовме сите, мислам, јас си дојдов со две возила, да си одземам син ми, да си оди тој со едно возило во домашен карантин, а ние со друга, ние со друго возило. Доко дојдовме ни кажа процедурата дека нема таква работа, мора да се носа в карантин. Ние, како што бевме, почнеа да иде и други деца, за пола сат се собраа 5 деца, 3 чупина и 2 машки, и ги чекавме информациите дека треба да ги носа в карантин. И ние се помиривме со тоа, ред да ги видиме. Му донесовме нешто со расправи со полицијата преку ова вода да му дајме нешто, ајде поминавме. И од 12 часот па се до сега уште ги лажа дека ќе прата возило. Запознати се сите структури од раководители на кризни штабови од Куманово, кризен штаб од Прилеп, кризен штаб од Струмица, кризни штабови и началници на полиција. Цариници, раководители на цариници, пензионисани, но Луиджи Разбреш, сите ги лажеа Министерство за надворешни работи, се информирани заради тоа што син ми по некоја случајно студира и соработува со Обединетите нации. Во Америка работи. И имаше директно контакт со Министерство за надворешни работи. Преку 35-40 ви пушти, мислам, ако имате вијако без кадретона, ви спушти слики и од 12 часа, и од сега, преку 35-40 луѓе се негде. На улица се надвор останати сите. За мене пасошите македонски не моги ни врајча, не моги ни пушта ништо. И ги лажа дека ќе дојдиш, се треба да ми нешто немало. Возило, било ова, било наму, било ова и дош заврна и се заврна. Еве, од 10 сато сини моја до... До сега секој 15 минути, пола сат сиди пешки. Овие сите пешки ги преминува бугарската граница.